Волонтери од новоформираното доброволно противпожарно друштво од Кочани денеска ја спроведоа првата крводарителска акција во просториите на Центарот за трансфузиологија во Кочани. Целта на волонтерите е да помогнат во спасувањето на човечки живот и ваква крводарителска акција да се организира редовно. Ова е прва акција од ваков тип, крводарителска. Наши 12 членови поделени во три групи ќе даруваат крв. Се надеваме дека овој начин на дарување крв за нас како друштво ќе стане и традиција. И не само тоа што се обучуваме да спасуваме имоти и лица, еве на еден ваков начин да спасиме или помогнеме кај некои наши сограѓани. И апелирам до сите кои можат да даруваат крв, затоа што правилото гласи: дарувај крв, спаси живот. Илиев се заблагодари на сите кои што помогнаа во организирањето и управувањето на здружението и ги повика останатите да се вклучат во неговата организација. Инаку, доброволното противпожарно друштво активно организира состаноци и обуки со вработените од територијалната противпожарна единица Кочани, се со цел да се обучат и да дејствуваат во случај на непогоди.